Младинските акции на движењето БЕСА ја допираат сржта на оваа неуспешна власт од сите погледи. Нашиот моќен глас ја доведе оваа власт да преземе неконтролирани дејствување пред моќната младост како нас. Сегашните партии кои ја предводат оваа влада дојдоа на власт преку изразување револт и протести од илјадници граѓани кои сака промени во земјава. Оваа власт, кога беше во опозиција, ни продаваше вредности на демократија и поголема слобода на изразување, додека денес на суптилен начин се обидува да го замолчи младинскиот глас, кој што без никакви двоумења едно по едно ги откриваат неуспесните на владата. Младинските активности на движењето БЕСА ги вознемирија меките фотели на владеачите, кои на прв место ги имаат своите лични и семејни интереси, а после интересите на сиромашните и страданите граѓани. Почитувани, по кој пат младите на движењето БЕСА се однесени во полиција за нивните постапки што се вршат во интерес на граѓаните и кои се одбиваат да го стимулираат граѓанскиот активизам. Партиската полиција на власт врши разни психолошки притисоци за да се повлечеме од нашите активности. Ние од тука велиме не. Нема да застанеме. Залудно се обидувате да не исплашите. Младите на БЕСА, но и сите други членови и активисти на движење БЕСА се цврсти во своето патување што го започнале, со чиста кауза што ги штити јавниот интерес и ги осудува оние што му штетат на овој интерес. Нашиот концепт и идеја е држава за сите, додека државата е составен од некоруптирани и департизирани институции, кои оваа влада, исто така и минатата, немаат капацитет да ја гарантираат. И покрај ова, движењето БЕСА цврсти стои на патот кон приклучување во Европска Унија и НАТО и очекуваме отворање на преговор на земјата со Европска Унија.